Грипот тропа на врата. За заштита Штип набави 1100 вакцини. Вакцините ги чекаме веќе секој ден по договорот со куќата која ќе не снабди со вакцини, е да тие пристигнат најкасно до 30 овој месец. Вакцината е производ на Абот, холандска фирма, справена по препораките на Светската здравствена организација. Од што годинава ќе штити вакцината? Ќе содржи, како и секоја година, два подтипа од типот А и еден подтип од типот Б. Цената ќе биде, веројатно, ќе ни известат од Министерството, истата како минатата година, 400 денари. Вакцинацијата ќе започне најдоцна на 1 ноември, во зависност од тоа кога вакцините ќе пристигнат. Но многумина во иглата немаат доверба. До сега не сум се вакцинирал против грип и не рачунам да се вакцинирам. Не сум се вакцинирала до сега и не планирам. За добар дел од штипјани, лекот против вирозите и грипот е во природата. Чајче, повеќе и витамини, лимонче, метче и така. Ова е резултат, меѓу другото, и на континуираната кампања против вакцините, што не останува без реакција кај народот. Како и да е, лани се набавија 1200 вакцини и се потрошија во рекордно време. Како ќе биде годинава, ќе покаже времето.